потребна взаемна поддршка во вториот круг во сите општини каде што ние се натпреваруваме со кандидати за идни градоначалници. Се надевам дека ова коалиција ќе се заокружи со максимален успех на 29 октомври и сите наши кандидати во општините кои одат во вториот круг на крај ќе бидат идните градоначалници на општините. Африм Гаши, една за вас двајцата. Господине Гаши, дали вашата партија се смета дека ги изгуби овие избори со оглед на тоа што во Тетово имате најдобар резултат на вашиот лидер Билал Касами за градоначалник, имате мнозинство на една советничка листа? И второ прашање, дали ДЕСО Алијанса ќе даде поддршка на ВМРО-ДПМНЕ, како што се зборува во политичките кругови, во општинските совети? Прво, БЕСА не се чувствува губитник, затоа што според нас ние имаме добиено во листите за градоначалници 62.000 гласови. Друга информација не ви е точна, ние најдобро стоиме во Чаир со над 10.000 гласови. Сме во вториот круг во седум општини, затоа нас не можете да не споредувате со некои претходни резултати. Прв пат учествуваме во локални избори и не може да се споредуваат овие резултати со парламентарните. Сите знаат. Да, со 58.000 гласови. Но не е добро да се споредуваат локални и парламентарни. Сите познавачи на приликите го знаат тоа. Друго, тоа што второто прашање ви е тотална шпекулација, затоа и не вреди да се коментира. Истото за ВМРО? Не. Не, ако реално ги анализираме состојбите, ако реално Па ние денес седиме со Алијансата за Албанците. Кога би било поинаку, би седеле некој друг тука. 15, само да одговарам, колега. 15 години ние сме сведоци на секакви шпекулации кои произлегуваат од одредени кругови, кои, се разбира, не се воопшто вистинити и служат како параван за покривање на реалната состојба во политичката сцена. Знаеме кој е во коалиција со ВМРО 10 години наназад, знаеме кој сѐ уште е во коалиција во локално ниво со ВМРО, знаеме дека ДУИ е во коалиција со ВМРО во Тетово, е во коалиција со ВМРО во Гостивар и насекаде низ цела Македонија ДУИ е во коалиција со ВМРО.